Исклучителни успеси на младите фудбалери од клубот Борец јуниор. Деновиве се врати од меѓународен турнир од Сандански со два пехари и награда за најдобар стрелец за еден од членовите на клубот. Генерацијата 2008 го освои првото, а 2007 третото место на турнирот во Бугарија, што според раководството на клубот Борец јуниор е мотив повеќе за уште позначителни достигнувања. Успех најпрена за сите овие деца, наволку рани години, односно на овие години ги досвојат два пехри на меѓународен турнир кој, нели, бевме во Сандански, после тоа доевме, мислам сега за 2017 имаме покани за уште три турнири, едниот е во Белград, во Сплит и во Софија, значи три турнири кои што исто барем едно од тие да присуствуваме, исто искуство големо за нас. Целта на овој клуб е до 14-та година да можеме да ги развиеме, како што кажа пред се, ко дечи и ко луѓе, потоа ко фудбалери, да можат да просперираат понатаму. 18-та членови на Борец јуниор, кои учествуваа на турнирот, денеска добија пофалби за постигнатиот успех од страна на градоначалникот Славчо Чадиев. Задоволен е што спортот во Велес повторно заживува, а доказ за тоа се ваквите признанија. На младите фудбалери им порача да продолжат со ист интензитет, уверувајќи ги дека поддршката од локалната власт е секогаш на нивна страна. Континуирано почнуваат да се јавуваат, односно да се прикажуваат резултати, позитивни резултати. Јас само можам да им честитам на првен на играчите на фудбалскиот клуб Борец јуниор, на успесите што ги постигнуваат во изминатиот период, но исто така големи честитки и охрабрување на тренерите на клубот, на тројцата тренери на клубот, кои што го одржувале во изминатиот период и го довеле клубот еве до оваа ниво, каде што добиваат покани од целиот Балкан да учествуваат на превари. Тука е општина Велес, како и секогаш, да ги помага сите категории на спортисти, без разлика од кој спорт е. Пред учеството на турнирот во Сандански, екипата на Борец јуниор генерација 2008 го освои првото место на турнирот во Неготино, а од оној во Скопје се вратија со освоено четврто место и признание за најферплеј екипа.